Од страна на установата Дом за деца и млади „Благој Мучето“ Струмица беа доделени награди за ликовен и литературен конкурс на тема „Зима и детски фантазии“. Конкурираа ученици од основните училишта од Струмичкиот регион и беа поделени награди како за најдобра ликовна творба, така и во областа на литературата. Награди беа доделени за ученици од прво до петто и од шесто до деветто одделение. Денешниот настан, доделување на награди по распишан ликовен и литературен конкурс по повод Нова година и Божиќните празници, практично беше и завршниот настан кој што го организираше Домот за деца и млади „Благој Мучето“ од општина Струмица. Овој ликовен и литературен конкурс е практично традиционален, кој што ние како установа го организираме веќе години, години наназад. И точно во ова еуфорично, да кажам, предновогодишно расположение се потрудивме и овој пат, како и сите изминати години, бидејќи, реков, на еден начин ја негуваме традицијата, негување на оние настани кои што постоеле години наназад, да продолжи и понатаму, а од друга страна пак негување на претстојните новогодишни и божиќни празници. На ликовниот конкурс за најдобри во конкуренцијата на ученици од прво до петто одделение беа избрани творбите на Антонија Стивасарска од училиштето во Нова Мала и Филип Филев од Видоа Подгорец, Струмица. За учениците од шесто до деветто одделение најдобра ликовна творба имаат Анастасија Паунова од училиштето од Моноспитово и Анастасија Делева. Од литературниот конкурс првонаградена е Сара Јанева во категорија од шесто до деветто одделение, а првонаградени се и Фидаје Али и Мелани Илиева во категорија од прво до петто одделение.